Zdravo, dragi učenici! Dobre dojdovte v ušte jedna je učilnica. Ja sam nastavničkata Sonja Danilovska od osnovnog učilište Nikola Karev od Provište. Se nadevam deka ste dobro raspoloženi i deka ste podgotveni za novi znanje. Denes imame čas po nastavniot predmet prirodni nauki. Ja izučuvame temata zvuk, а наставната содржина која што ќе работиме е создавањето и мерењето на звукот и како патува звукот до нашите уши. Што ни е цел на овој час? Да стекнете знаење за тоа што е звукот, како се создава звукот, како и со што се мери неговата јачина и на кој начин го слушаме звукот, односно како патува до нашето светило за слух. Како се создава звукот? Звукот, ученици, се создава од вибрации. Кога предметите вибрираат, создаваат движење на малите честички во воздух. Тие движења ги создаваат звучните бранови, кои што патуваат из воздухот се до нашето ниво. Како најлесно може да ја видиме вибрацијата? Музичарите и пејачите, ученици, користат звучна вилјушка, која што изгледа вака. Кога врвот ќе го подчукнеме, истата почнува да вибрира. Но за да ја видиме подобро таа вибрација, што мислите што ќе се случи ако баш во тој момент ја допреме со водена површина? Па водата ќе се разбранува. Зошто? Како резултат на движењето на вибрацијата. Така најлесно можеме вибрацијата и да ја видиме. Звуците се насекаде околу нас. Секое движење, секој шум, секој глас, па и мојот сега додека говорам. Пеењето, свирењето на инструменти, звуците во природата, звуците од гласот на животните, од предметите. Со еден збор, звук е се она што го слушаме. Хајде сега сите заедно да слушнеме повеќе звуци, ќе слушнеме звуци од природата, звуци од гласови, звуци од некои предмети. Еве, например, што мислите, каков звук се создава додека налеваме вода во чаша? Ајде да слушнеме. Така е. Ајде да го слушнеме сега звукот на гласот на кучето. Така го препознаваме. Ајде да видиме каков звук се слуша од дечињата до дека. Така и децата додека играат се слушаат звуци. Звук се слуша деца и од автомобилот додека се движи. Ајде сега да препознаеме еден звук. Ова беше деца звукот на дождот. И дождот додека паѓа во природата создава звук. А ова е звукот на харфата кој што се добива кога ќе се движат овие жици на инструментот. Ајде да слушнеме уште звуци. Ќе слушнеме еден малку непријатен звук. Звукот на дупчалка. Не беше пријатен, нели? Хајде да слушнеме звук од грамотевица. И овој не беше многу пријатен, нели? Хајде да го слушнеме звукот на гласот на мачето. А ова беше звукот. Ова е звукот на телефонот. Што мислите? Дали ќе се создаде звук кога ќе скинете лист од хартија? Се слуша звук? Хајде да го слушнеме звукот на реката. Хајде да слушнеме каков звук се создава додека се движиме по снег. Ете, ученици,
И сами се уверивте дека насекаде околу нас има звуци и тоа најразлични, и пријатни, и непријатни, и тивки, и гласни. Звуците се менуваат кога патуваат низ различни материјали. Што значи тоа? Дека некои материјали добро го пренесуваат звукот, односно низ нив лесно патува звукот, а некои лошо, односно звукот потешко патува низ нив. За таа цел треба да се сетиме за тоа како се распоредени честичките кај различните видови материјали. И уште нешто за слушањето на звукот е важно. Колку брзо и на кој начин ќе го слушнеме звукот, зависи и од тоа колку сме близу до изворот на звукот. Колку сме поблизу до изворот, истиот побрзо ќе допатува до нашите уши. А ако сме далеку, тогаш звукот ќе го слушнеме подоцна. А ако сме предалеку, може и воопшто да не го слушнеме тој звук. Е, сега нешто сакам да размислам. Дали некогаш ви се случило да нуркате под вода? Што сте забележиле? Дека и тогаш слушате звуци, но малку звуците ги слушате поинаку. И дали сте знаеле, ученици, дека звуците патуваат 5 пати побрзо под вода од колку во воздух? Што е тоа јачина на звукот? Јачина на звукот, всушност, е колку еден звук е гласен или тивок. Јачината на звукот, ученици, зависи од тоа колку енергија се внесува во вибрацијата. Односно, колку повеќе енергија се внесува во вибрацијата, толку погласен ќе биде звукот. Па така, кога викаме, ние внесуваме повеќе енергија и тој звук е гласен. Но кога шепотиме, внесуваме помалку енергија и тој звук е тивок. Истото се случува и кога создаваме звуци на инструменти. Ако понежно поминеме по жиците, звукот ќе биде потивок. Ако со поголема енергија поминеме по жицата, звукот ќе биде посилен. Е, сега, се прашувате дали може да се мери јачината на звукот. Е, како дека може, ученици. И за таа цел треба и е потребен овој инструмент. Овој инструмент се вика фонометар. И него научниците го користат за да ја мерат јачината на звукот. Значи, тој најпрецизно ги мери вибрациите во воздухот. А единица мерка за тоа колку е јак еден звук е децибел. Децибелот се запишува со латинските букви Д и Б. Значи, мерна единица за звукот не е ниту сантиметар, ниту килограм, ниту туку децибел. Значи, колку е јак еден звук, односно колку децибели има еден звук, ќе ни покаже фонометар. Ова, ученици, е увото, нашето сетило за слух. Увото е многу осетлив орган и многу лесно ученици може да се да дојде до оштетување. Е, сега, звукот, значи некој звук кој што е со јачина од 140 до 160 децибели може да предизвика трајно оштетување, односно да ни го оштети слухот за секогаш. Хајде да видиме колкава јачина имаат одредени звуци. Например, шушкањето на листјата има 10 децибели. Шепотот има 20 децибели. Разговорот, значи кога нормално зборуваме, има 60 децибели. Сообраќајната врева, односно вревата на возилата, е 70 децибели. Кога ќе вклучиме првосмукалка, тоа се 80 децибели. Кога слушаме музика преку слушалки, 100 децибели. Авион што полетува, 140 децибели. А трајно оштетување на слухот се случува на 160 децибели. Што можеме да забележиме? Дека не е многу препорачливо да се слуша музика преку слушалки многу често, затоа што видите дури 100 децибели. А луѓето кои што работат на аеродромите, кога авионот полетува или кога слетува, носат специјални заштитни ученици на ушите, за да не им се оштети слухот. Е, сега ќе ви кажам некои неверојатни факти поврзани со звукот и со слушање.
Делфините ученици слушаат со помош на нивните гилици. Тие имаат многу мали уши. А дали знаете кој е најгласниот инсект во светот? Тоа е овој африкански штурец, кој што замислете, кога создава звук, тој звук е со јачина од дури 107 децибели. Меѓутоа, паѓањето на перду создава звук со јачина под 0 децибели, а таквиот звук под 0 децибели човекот воопшто не може да го слушне. Одиме понато. Ајде да видиме сега што научивме до сега, дали сме запомтиле нешто од ова што денес го слушнавме. Дали сме подготвени? Потрудете се да дадете точен одговор, а и ако сгрешиме, тука сме да се поправиме. По првата задача имаме да ги дополниме исказите за да бидат точни. Што значи тоа? Дека недостасува еден збор и ние треба да откриеме за кој збор се работи. Вели, звукот се создава само ако некој предмет... Што? Браво! Само ако некој предмет вибрира. Јачината на звукот се мери со што и во која мерна единица се изразува. Така е, ученици, се мери со фонометар, а се изразува јачината на звукот со децибели. Јачината на звукот зависи од што што внесуваме во вибрацијата. Во правост, тоа е енергијата. Колку повеќе енергија внесуваме, толку по-силен, односно појак ќе биде звукот. Овде треба да размислиме дали овие искази се точни или се неточни. Првата реченица е: звучната вилјушка вибрира сама од себе без да ја подчукнеш. Секако дека е неточно. Вибрациите се пренесуваат из материјалот се додека не стигнат до нашите уши. Точно. Звукот се пренесува со иста брзина низ сите материјали. Неточно. Рековме дека кај одредени материјали потешко се движи звукот, низ некои материјали се движи многу лесно. Одиме понатаму да видиме дали се точни или неточни следниве реченици, односно следниве искази. Ние не можеме да ги правиме звуците погласни. Секако дека е неточно, можеме со тоа колку енергија ќе се внесе во создавањето на звукот. Човекот може да слушне паѓање на перду. Неточно. Не може да го слушне бидејќи е под 0 децибели. Звук со јачина од 160 децибели може трајно да ни го оштети слухот. Ова е точно. И вели, звук представува се она што го слушаме. Се разбира дека ова е точно. По наредна задача имаме да одбереме кој од понудените одговори се точни. Вели вака, најгласниот инсект во светот е бумбарот, африканскиот штурец или пчелата. Па се разбира дека тоа е африканскиот штурец. Научниците ја мерат јачината на звукот со, како се викаше овој инструмент, термометар, фонометар или линјар. Се разбира дека е фонометар и авионот што полетува создава каков звук? Тивок, гласен или нечуен? Се разбира дека авионот што полетува создава гласен звук кој што беше од 140 децибели. Како задача од оваа наставна содржина, односно од овој час, имате да ги одговорите следниве прашања. Како настанува звукот и како патува до нашите уши? Со што се мери јачината на звукот и во која мерна единица се изразува? Од што зависи јачината на звукот? Објасни со пример, дали звукот побрзо патува низ воздухот или низ водата? Дали слушањето музика со слушалки е добро и зошто? И обиди се да создадеш звуци со различна јачина. Толку од мене за овој час, ве поздравувам сите до наредното дружење во Еучилни. До гледање!